Mile, Ma. a ver, ako može da završim ova za fasadata na Evana i na City Gallery. A predzatelje, kao tehnička greška. Ne može, znači bara proširivanje na markicu, znači to nije jedan zakon, nije jedna regulativa, go nema. Znači bara proširivanje na markicu. Od opština centra mu rekli, ako dajete vije tamo komisijata, deka... Nema komisijata. Tehnička greška, oni će ovo prihvatati, iza dve. Glupost je to, znači nadvor od... Proširivanje na markicu, bukvalno bar ove. Ама вие предлагате, така? Ама тоа е промена на дуп. Каква техничка грешка, нема таква... Еве, таа што е за урбанизам во центар, сега рекоја нема проблем, дајте ми и ќе оскрадам. Ама шо да му даде ми не знам шо да му даде. Ој, кој сам? Што, ама што да му даде, писмо? Мислење. Какво мислење? Мислење, дека мислите, дека може така. Немам председателе, законска можност нема, значи, проширувај на маркица, тоа исто како да менуваме план со мислење. Ама, неко... мислам дека кај вас нема одговорност, вие само мислење да. Одговорност е кај тај што ќе го прифати мислењето. Ама не може мислење, пред... значи, как... не знам како да обяснам. И на Коце три пати се станат сега. Значи, Коце ќе побара од вас мислење, он ќе го предложи, и ќе ви побара мислење. И вие да дајето мислењето, па може да се толкова дека... И мислите да. Значи, врз база на план треба да даде извод. Значи, планот што е поминат во Обштината Центар е, например, да кажеме со габарит од 200 метри квадрат. Тој бара со 220 или 250. Ама, што ти го викаш, они треба да го кажат, они треба да подпишат на крај, така? Мислење во е гола вода. Никаква одговорност нема некој за мислење што. Не знам какво мислење, нека кажи, кој се како мислење да му дајме. Озвонам. Кој се како мислење? Ке дам мислење. Дека може да се третира како техничка грешка. Ќе кажам, ајде, јас ќе го подпишам, една лична одговорност. Понеделник, Коце ќе ја донесе неа на состанок. Ама ти ако тргнеш вака со ваков негативен став, џабе ќе ја донесе. Не, ама јас ќе се чутам на состанок, ќе не. Кажам како мислиш така, ќе знаме како се понашам. Да, да, ти да гледаш да биде некако работа сега, не да не биде. Океј. Ајде. Ако може така да го решиме, ако таа ветува дека вака ќе се реши. И готово. Океј, нека кажат како мислам, брат. Мислење е мислење. Да, бе, ја така мислам. Ти не можеш да споведеш ако ја така мислам. Така? Океј, ајде. Ти не си собрание па да даде автентично толкување. Ти е даваш твоја мислење. Твоја мислење може би е вакво, накво, погрешно, правилно. Ама е, така си мислил ти. А она нека си цени дали е тоа законски или не е законски. Ајде, нека напиша како. Само ти не го кажи ова на неа. Ако го кажеш вака, она ќе си испачи, ќе рече, а, што да ме така, ја да не испаднам крива. И нема да, ќе се повлече. Мене ми е следно, вие немате вина, вие давате мислење. Утре ако се покрене поставка некоја. Се речеш, добро, ние така мислевме, ако било незаконски, они не морале да го направат. Ние не сме собрание па да го законот да го тукуваме. Ние давахме наше мислење, наше мислење беше вака. Е, са прашете си, жена, зашто го направила понатаму така? Не морала да го послуша мислењето. Океј. Okay. Не е образувачко вашето мислење? Добро, аз не знам што ќе направам. Океј, ќе дам мислење, не е проблем. Јас ќе подпишам. Важи. Ајде.